Струмичките компании се жалат на недостаток на квалификувана работна сила, но и сезонски работници. Поради тоа најмногу се кочи работата на градежните компании во регионот, но и на земјоделско-преработувачките капацитети кои што имаат потреба од работници во текот на летната сезона. Според информациите на Струмичката бизнис заедница, една од причините е масовниот одлив на млад кадар во западноевропските земји. А политичката агонија ни ја губи работната рака. Значи, луѓето во исчекување на нешто подобро, веќе се повеќе и повеќе земаат замав, заминуваат на странство и почнавме да тешко доаѓаме до квалитетен кадар. Значи, не бараме било каков кадар, да има и квалитетен кадар. И одливот на луѓе е уште поизразен баш во овој период. Во оваа политичка агонија која се створи, направи да луѓето уште повеќе се фатат за странските пасоши и да бегаат во странство. Бизнис конфедерацијата на Македонија смета дека треба многу да се работи на подобрување на бизнис климата во земјата, со што би се мотивирале младите да останат и да се профилираат за работа во македонското стопанство. Нивните податоци укажуваат дека недостаток на работници има на територија на цела држава. Да, и во сезонските или привремените вработувања, меѓутоа исто така и во долготрајните или вработувања на неопределен рок, секогаш недостасуваат квалитетни работници, иако можеме да кажеме дека Македонија може и да се пофали дека не толку често има колективни или серија на поединечни откази или на некој начин раскинување на договор за работен однос. Според бизнисмените, продолжената политичка криза во државата не и прави услуга на домашната економија. Бизнис секторот бара итно решавање на политичката криза, функционирање на институциите и подобрување на деловната клима.